Пререгистрацијата на невработени осигуреници продолжува до крајот на овој месец, иако поголемиот дел од осигурениците сѐ уште не се пререгистрирани, сепак од Фондот за здравствено осигурување се задоволни од одзивот на граѓаните на Велес. Раководителот на подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување Анде Марковски вели дека процедурата е едноставна и брза и се надева дека овој месец невработените осигуреници ќе си исполнат обврската за пререгистрација. Од вкупниот број на осигуреници 8307 во подрачната служба Велес од овој вид, до овој момент се пререгистрирани над 3000 осигуреници, што значи во процент некаде околу 36 проценти, но солиден е процентот. Ние ги очекуваме осигурениците и во наредниот месец да продолжат со континуирано доаѓање за пререгистрацијата, да не оставаат, апелирам на нив, да не оставаат на последните денови до 31 март, тоа да го изведуваат за да се избегнат гужви. Од Фондот за здравствено осигурување апелираат до осигурениците по овој основ до крајот на месецов, односно 31 март, да се пријават, бидејќи доколку не го сторат тоа, веднаш на 1 април ќе бидат одјавени од Фондот за здравство. Од Фондот информираат дека доколку има потреба, нивната служба ќе воведе и втора смена. Како и претходната година, ако се створат гужви, ако го почувствуваме тоа, ние ќе се обидеме, значи, на гужвите да одговориме со продолжување на работното време, односно со воведување на втора смена. Тоа ќе го направиме доколку оцениме дека тоа е потребно. Тие треба да си ја извршат оваа обврска, бидејќи ако не си ја завршат обврската од 31 март, на 1 април автоматски ќе бидат одјавени од Фондот за здравствено осигурување и ќе дојде до губење на одредени права, односно губење на континуитетот во осигурувањето и губење на остварување на одредени права како ортопедски помагала. Ова не е прва пререгистрација на невработени осигуреници. Велешани веќе се запознаени со процедурата. За пререгистрација, освен лична карта или здравствена легитимација, не се потребни дополнителни документи. Фондот за здравствено осигурување воведе нова мерка за пријавување и одјавување на осигуреници, која се однесува на фирмите и претпријатијата.